Штипскиот градоначалник Благој Бочварски за речиси една година мандат не успеа да го стави ни мостот на обиколницата, обвини на прес ВМРО-ДПМНЕ. Иако овој проект беше во завршна фаза од претходниот градоначалник и прашање на денови беше поставувањето на мостот кој требаше да ја финишира обиколницата, после повеќе од една година од доаѓањето на СДС на власт, истиот не е завршен. Пред неколку месеци градоначалникот тврдеше дека водотекот на река Брегалница е превисок за да се постави мостот на обиколницата од населба Сењак до булевар Гоце Делчев. Но кои се неговите оправдувања денес, кога водите на реката се намалени? Исто така, градоначалникот е должен да им каже на граѓаните до каде е работата со втората фаза од овој проект, која лично тој јавно ја ветуваше. Дали воопшто до крајот на мандатот ќе успееме да го видиме мостот на проектот кој започна пред повеќе од една година? Најдобар пример за работењето на изминатата локална власт беше непрофесионалноста, нестручноста и непочитување на законите, возвратија од општината. Мостот во моментов се работи и наскоро ќе биде поставен, пошто обиколницата ќе биде ставена во функција. Во моментов се дислоцира барака која се наоѓа на самата траса. За втората фаза, која што вие ја немавте ни испроектирано, а да не збориме и реализирано, изработивме проект. Се работи на тендерската постапка за распишување на јавна набавка. Дополнително обезбедивме околу 40 милиони денари за финансиска конструкција за завршување на фаза 1 и целосна изградба на фаза 2. Заврши времето на криминал, корупција, беззаконие. За работењето на ДПМНЕ и претходната локална власт говорат кривичните пријави кои ги има претходниот градоначалник од ВМРО-ДПМНЕ. Оваа локална власт, предводена од СДСМ, за само 8 месеци ви држи лекција како треба да се води општина Штип, со многу инвестиции, обезбедување на средства за изградба на капитален проект детска градинка, изградба на инфраструктура и решавање на проблемите на граѓаните одговорно, транспарентно и домаќински. Стои во соопштението од општина Штип.